Cijeli život čeka mene kuram. Odiš na ušna volnica. Pred tebe se kuvaš ima neko star čovjek što sedi. Dete! I ti ne slušaš? Slušam me kako ne slušam, što ti je? Ako, zemi si gevre, nećam jas ništa. Odi. Кој ќе одиш во социјалното, во трудот да се пријавуваш, чекаш во редици, секогаш има некој на курче. Вие за тука чекате? Не, крв ти ни земат нас. Не, ние за автобус чекам. Во то социјалното, секогаш има муабети од кои ти се крива косат. Абе, шо ќе се пријавувам? Тие, работа да не ми најдоја. Абе, не се пријавувам, појте море. Шо работа ми најдоја? Абе, да ти ба. Социјалното да ти ба. Абе, джаве го плаќам. Много е зебано да чекаш кај шо земат крв. Легва докторот. Леле, падна во несвес. Чупето што му земаме крв. Ние му земаме крв, то падна во несвес и изгуби. Не знаеме што да му правиме сега. Кој те си на училиште? Седми час последе. Чантата нара. Клајна, чекаш да дзвони. Леле, бе. Леле, уште 5 минути има. Опичко, мате, раман. Да чекаш на испит да ти кажи другар. Брат, кажи ме нешто. Брат, кажи го во прашање, сам ми готов. Професор, ке извинете, Марија ме замара. После тој ќе го видиш другар ти по некој време ти речи: брат, извини, ама јас сум педерче. Знаеш, мислам, постапив многу педерски со вашо го направив. Знаме, брат, простено ти е. Кој знае колку чудно размислуваат луѓето што чекат да се самоубијат. Качени на некоја зграда, што си викат. Не скокнам, бе, не скокам. Глупо е да скокнам сега, таман победивме со кошарката, таман тргна работата, не скокам сега. Некој друг што си викам. Леле, само 60 дена имам. Чуку матер, како ќе ме однесат до дома? Шо збораме што си поставувам вакви прашања? Некој друг што си вика. Да видам дали ја имам личната карта, како ќе ме препознат иначе. Некој трет што си вика. Леле, дали сум облечен за самоубиство? Да не бидам бе глупо облечен за вака да бидам самоубиен. Појма немам. Некој што си ви... Леко се самоубијам што ќе речи мајка ми. Пичко матер. Кај ми текна бе сега да се самоубијам у пичку матер. Томче ми го нема вратено цедето од Майкл Джексон бе. Чека жени да бидат оплодени в болница. Докторе, ај ако мужи женско направи го чекам 5 месеци. Некоја друга шо и вика на жената. Да ти кажа, мори, аз чекав една година и накратко излегоја и женско и машко. Алал да ти е докторе ни ги исполна желбите на двајцата. Свака ти час, докторе. Колку е глупо кој ќе видиш кашо чекат стари пред аптека како пред менза. И ако сакаш, дете, дай ми ги от тие црвените, едно пакетче и две пакетчиња от тие шо горчат. От тие зелените нечам да ги земам, поите скапи се многу. Жените шо си викат, кој ќе чекат да почни серијат. Значи, со овие рекламите не скапај, а филмо го заборавивме. Кој ќе одиш во пицерија и кој ќе чекаш пицата ти ја направи, пица мајсторката, ти прави муавет кога те занимава. Ти кетчап сакаш ли? Како рече, ќе сакаш пипер да му клам на пица? Чисто ради анимација, не дека нешто е битното. Ти чекај си. Кој ќе чека мајката да дојде ката од матура. Ти седи со комшивката си прати муавет. Да ти кажам на де, фризурата му ја направивме на Сонја. Преуба. 2 месеци чекавме за кај Тони. 2 месеци, ама ако дојде Тони за 15 минути ја среде со пунџа овде со топче, со шеширче мало овде на ќошот. Многу убо, многу модерна да ти кажам. Мојата ќерка најуба беше. Најуба од сите. Исто мајка ја чека ќерката си дојде од екскурзија. Исто си седи со комшивката, кафенце си пие, стандардни муавет. Леле, мори, надо да видиш слики, пред фонтани, пред ресторани, чуда. Си знашета ја, алал да му е. И комшивка да ќе му викам. Ако, мори, мане, ако млади се, нека си шетат. Женски ти имат стандардни чекај, за стандардни работ. Шо чекаш, бе, Елена? Еве, чекам да ми подпораснат малце влакната, за да одам, за да се напрам джам. Да ти кажам, јас како сум направена стакло, мислам да ти се верва. Мои стандардни машки чекања. Кај си, бе, брат? Еве, брат, чекам за 15.000 ја чекам Ливерпул да ја фатам. Секогаш сите чекат Ливчиња за 15.000, за 35.000. Многу јако што сите чекат и секогаш само една ги заебва на крајот.